Централното светилище каде се крунисувале пајонските кралеви е на падините Штипскиот Исар. Археолозите се начекор до негово откривање и потврда на теоријата дека токму под овие остатоци од средновековна црква лежи местото каде пајонските монарси станувале кралеви. Предходно, како што наложувал кралскиот чин, задолжително заливајки се во водите на Брегалница. За неколку месеци штипските археолози ќе дознаат дали под овие темели на средновековната црква на падините на Исарот се крие токму централното светилиште каде што своевремено се крунисувале пајонските кралеви во Брегалница. Со сигурност можеме да кажеме дека ова е светилиште каде што трае многу одамна, па може би е и делот каде што се кронисувале пајонските кралеви. Ова најново откритие потврдува дека бројните легенди врзани за богатата раноантичка историја на Штип и тврдината Исар се реален историски факт, а не само раскажувачки мит, како што беше откритието на подземниот тунел од Брегалница до врвот на Исарот. Зошто не би се потврдиле и причините, нели, кои што сметаме дека може би ова е светилиште, бидејќи овде веќе ги имаме трагите од постарите наоди, да речеме, нели, од 4-тиот и 3-тиот век, па зошто овде да не постои она светилиште кое што е пример, односно го спомнува Полиен во 3-тиот век, дека во реката Астибус се крунисувале пајонските кралеви. Археолозите од Штипскиот музеј стартуваа со искупувањето на овој локалитет каде е откриена една од четирите средновековни цркви на Исарот. Во моментов се истражуваат гробните места лоцирани до остатоците од црквата, која средновековните жители на Штипја посветиле на светецот Власи. Под темелите на црквата пронајдени се и остатоци од раноантички храм и вредни артефакти.